Почитувани присутни, еден од постарите борци за човекови права од 19. век ги кажал најмудрите зборови кои може би се најдобра дефиниција за двајца политичари од нашата држава. Джеймс Фримен Кларк уште во 19. век рекол: политичарот мисли за следните избори, додека пак државникот мисли за следните генерации. Веќе знаете кој е политичарот во Република Македонија, а кој е државникот. Да го поздравиме најголемиот државник во модерната историја на Република Македонија, кој по цена на личниот кредибилитет, интегритет и живот застана во одбрана на државата и идните генерации. Ние сме горди што тој е наш председател на ВМРО-ДПМН. Председателе, се гордееме со вас. Вие имате нашата поддршка, веруваме во вашата мудрост и искреност, како и сите граѓани. Додека пак другиот, кој е политичар нормално, кој се уште не знаеме со колку пари го купија, ама знаејќи ги тендерите на неговата фамилија, сигурно се работи за огромна сума, е Зоран Заев. Оној огорчен, збунет човек, кој веќе не знае на кој што му ветувал, и од која страна му стигаат огромните фактури за тие што го донеле на власт. Тоа е оној човек кој сака да го уништи ВМРО-ДПМН. Тоа е оној човек од кој ќе се срамат идните генерации на Република Македонија. Ајде сите заедно да му порачаме! Да му порачаме дека ВМРО-ДПМН никој нема да го скрши. Ајде да го чуе името на партијата што му е главна пречка во распродавање на државните интереси. Почитувани членови на УМС, изминативе 3-4 години имавме тешки предизвици. Особено сум горд и од најдлабоко срце сакам од оваа бина вам да ви признаам, заедно со сите членови на извршниот комитет, дека ја заслуживте, ја имате и ке ја имате нашата почит, респектабилност и наклонетост. Сите вие изгубивте драгоцени 3-4 години од вашиот живот заедно со нас. Може би најубавите години од вашиот живот. Да им застанеме на патот на предизвиците кои ни се испречија. Верувајте. Верувајте ми дека таа жртва не била залудна. Вие може би сега не сте свесни што сте направиле се во изминативе години за ВМРО-ДПМН и за Македонија, но за 10 години од денес ќе бидете горди на себе. Ќе се чувствувате гордо затоа што сте се бореле против тиранијата на оваа селотејп коалиција што сака да ни ја распарчи државата. Искрено, од се срце ви благодарам. Горд сум на вас. Ми предстои период со многу предизвици во секој сегмент. Ви порачувам дека нема да останеме неми на ниту една ситуација која што ќе ни ја дефинира нашата иднина. Ве повикувам да не трпите ниту една неправда која ќе се обидат да ни ја нанесат како горди граѓани на Република Македонија, но пред се како горди членови на ВМРО-ДПМН. Нашата мисла е чиста и јасна. Ние сме УМС на ВМРО-ДПМН и имаме своји принципи. И во ниту еден момент не треба да се поколебате да направите нешто слично за вашата држава. Да, ние сме семејство на млади луѓе кои се реализираат во најразлични сегменти.
Ние сме отворени буквално за секој еден млад човек кој сака да се реализира, да напредува и да действува за својата држава. Секој кој е подготвен да води нашата битка за иднината на Македонија и да направи нешто корисно за секој еден млад човек и идните генерации е добре дојден. Ние сме модерна младинска организација која број над 55.000 членови. Секој, ако кохезивно, со една мисла и идеја, делува заедно со нас, на свој личен начин, може уште веднаш да ни се приклучи. УМСА е формирана 91. година. Историјата памети како секоја генерација и секое раководство се справувала со предизвиците. Јас искрено жалам што ние сме генерацијата која директно ќе осети на своја кожа што значи распродавање на државните интереси и уништување на генерации млади луѓе, но тоа ни е нам предизвик. Многумина од нас биле премногу мали, а многумина од вас не биле родени кога владите на СДС ја пустошеле државата. Почитувани браки и сестри, сега ние и вие сме тие што треба да бидеме ударната тупаница која ќе ја штити нашата држава, но најважно од се нашата иднина. И бидете сигурни, УМСА е силно и ќе биде уште посилно и ќе направиме уште многу за сите млади. Морам да порачам до владачката коалиција. Ако немаат идеја да им помогнат на младите во нашата држава и да направат некој проект, да реализираат проект, не мора ништо да се мачат. Само нека продолжат да го работат она што ние го оставивме. Ние не сме себични, бидејќи нам ни е важна нашата, но и иднината на следните генерации. Заедно ќе успееме. Ние ќе бидеме тие што ќе се гордееме, а тие ќе бидат оние што ќе се срамат. Ние ќе бидеме тие што ќе имаме образ пред идните генерации за кои што работиме, а тие ќе немаат. Тоест, да не се лажеме, тие секогаш имаат образ, ама народски кажано образ гьон. И не заборавајте, нам не ни треба ничија помош, нам не ни треба ничија помош да се избориме за тоа што е правилно за нашата иднина. Ние самите ќе се избориме и ќе ја вратиме нашата иднина и иднината на следните генерации на вистинскиот пат. Пат од кој тие застранија за само еден месец. Продолжуваме да движиме напред, до нови победи, преку нови предизвици, до конечно враќање на вистинскиот пат на нашата држава. Тоа го може само ВМРО-ДПМН и тоа младите можат да го реализираат само преку УМСА. Драги браке и сестри, сега ми представува најголемо задоволство да го најавам нашиот партнер, кој во ниту еден момент не ги остави младите на цедило. Сакам да го поканам на бината заедно со нас, председателот на ВМРО-ДПМН, господин Никола Груевски. Повелете, председателе. ВМРО-ДПМН.